Кристина, добро утро, поздрав до тебе и до нашите гледачи. Да, грчкиот клуб Ираклис, како што спомените, засилување наш домашен тренер, меѓутоа зборуваме малку повеќе и на тема женска кошарка. Утрова мои соговорници, Методија Бешлиовски и Горан Крстевски, селектор на женската кошаркарска репрезентација до 18 години. Добро утро, како сте утрова? Добро утро, одлично. Зборувавме пред ова линковско вклучување, летово е погодно за трансфери, како што вие ги нарекувате во кошарката, заминувате за Солун. Ова е веројатно предизвик за вас, меѓутоа ова е период кога имате и паралелно работите со две младенски селекции тука кај нас. Токму така, пред се поздрав до вашите гледачи и до вашата утринска програма. Како што рековте, во кошарката овој период е најчесто време каде што се случуваат трансфери, како што напоменавте, во наредните две години ќе видам дел од грчки Ираклис, клуб кој што моментално се натпреварува во втората грчка лига, со амбиции за влез во прва, каде што минатата година за многу малку не успеа да го оствари тоа, но оваа година со доста поголем буџет, амбиции како и секогаш, бидејќи се работи за клуб кој што е ова пролет прослави 1000 години од своето постоење и воедно е клуб со преголемо реноме, каде што има извадено играчи по старите генерации кои што следат кошарка: Јуре Здовц, Димитрис Диамантидис, Софоклис Корцианитис, Мока Славничи и така натам. Така да би додал дека се надеваме со напорна работа и со добра селекција дека ќе успееме да оствариме примарна цел на клубот и да влеземе во елитното друштво, каде што Грција како земја има два евролигаши кои беа дел од Final Four на преварувањето, најдобрите 4 во Европа. И исто така, како што напоменавте, ова лето исто за нас секогаш зафатено, така би рекол, поради репрезентациите. Ова лето за мен исто така би надополнал покрај трансферот доста зафатено. Би рекол дека покрај женската репрезентација сум помошник и машката репрезентација до 20 години, кој што игра во најдоброто и најлидното европско надпреварување А-дивизија. Таму сме во група со Шпанија, Турција и Белгија и ќе ги одмериме силите со сите најаки европски репрезентации. И би напоменал дека од моја страна голема благодарност до Кошаркарската федерација на Македонија, која што обезбедува феноменални услови за работа и која што исто така ја даде оваа доверба да пробаме да направиме некој подобар успех за разлика од минатата година и да пробаме да обстанеме со мажите во таа елитна А-дивизија. Напорно топло лето и за женската репрезентација до 18 години. За некои десетина минути ќе започне веќе тренингот. Така. И вие ми споменавте, започнува рано наутро вашиот работен ден до доцна во ноќта. Да, започнуваме рано во 8:30, завршуваме навечер околу 21 часот. Девојките се обидуваат да ги исполнат сите наши замисли, сите наши стратегии. Тренираат вредно. Почнавме со голема селекција на некоја бројка од 40 до 60 девојки. После првата селекција останаа само 22, а од денеска остануваат само 16. Некаде околу 21 одиме на двомеч пријателски надпревари со Босна. И тогаш, после тој двомеч со Босна, ќе одлучиме кои 12 ќе одат на Европското првенство. За жал, некои ќе отпаднат, но тоа, селекцијата е многу сурова и немилосрдна, да речем. Во која насокоди женската репрезентација? Па ја морам да споменам дека се обидуваме и како тренери, и како федерација да го подигнеме нивото од година во година, заради тоа што имаше неколку години пауза без учество на меѓународни репрезентативни надпревари, настапи, првенства. Од лани почнавме повторно со учество во М18 генерацијата во Б-дивизија. Оваа година ни е втор настап поред. Со тоа што тоа година планираме да се вклучиме и во М16 и така полека посеопфатно да ги опфатиме сите генерации. За жал, женската кошарка има мала база и многу внимателно треба таа база да се зголемува, бидејќи сепак кога одиме на европски надпревари треба да одговориме и со некој квалитет, а не само да се учествува.
Во секој случај, наше е да работиме, а како ќе настапиме, до каде ќе стигнеме таму, ќе видиме на Европското првенство во Романија. Методи, ова не е ваше прво интернационално искуство. Споменавме за минувате во Солун. Меѓутоа, какво искуството, како играч, сега како тренер? Верувам дека таа страна е малку, може би потешко. Сега го споделувате вашето искуство на помладите генерации. Токму така. Само да се надоврзам, првото интернационално искуство беше во Унгарија, во кошаркарскиот клуб Шалготариан, кој што исто се надпреваруваше во втората унгарска лига. И за мене беше некој старт и некој градење на некој искуство кое што ми донесе многу позитивни работи и после таа сезона. И исто така би напоменал дека е многу важно искуство кое го имам стекнато како играч, бидејќи потполно разбирам и другата страна. Во овој момент ми помага со стекнатото искуство кое што сум го имал како играч и во оваа страна ми помогне повеќе да допрам до играчите на позитивен начин, секогаш да има позитивна критика, да има мотивирање и да го искористам стекнатото искуство како играч, да го пренесам и за доста работи овде на теренот, кое што за мене лично, а исто така ова е нешто кое што го слушам секојдневно од мојот ментор дека без тоа искуство и не може и да се трасира уште подобра тренерска патека, така би се така би рекол, така да како што напоменавте и пак ќе потенцирам дека е од голема важност тоа што долго време, односно од својата 8 до 24 година бев играч, еве веќе влегувам во својата 4 како тренер. И пробувам максимално да искористам тој момент за да ми помогне на мене, а исто така и на играчите и севкупно на цела екипа. Покрај ваков ментор се разбира искуство пренесено низ години, но очекуваме големи успеси. Имаме ли квалитетни домашни тренери на нашата кошаркарска сцена? Да. Квалитетни тренери имаме обуки за подготвеност за тренерите на домашни ниво и на меѓународни интернационални кампови, семинари, клиники. Може би јас некогаш гледам проблем што младите тренери многу малку сакаат да бидат менторирани. За разлика од повеќе минута, Мете прифати во старт да биде под моје менторство и три години на секојдневна база да работиме на сите аспекти на кошаркарската игра. И јас сум пресречен што со наша, да речам, само три годишна работа, веќе он втор пат ја напушта нашата земја и оди во странство да се мери со странските тренери. И мислам дека е прав одговор дали тренерите треба да имаат ментор или не треба да имаат ментор. Мислам дека на младите тренери им треба менторство. Им сметаат авторитетите ли? А може би им смета одговорноста која, да речем, јас му ја наметнувам секојдневно на Мете, многу задачи му давам, ама тој е толку трудолюбив и работлив, да тоа е секојдневна обврска негова. Не ни приметува дека јас воопшто него го малтретирам со обврски. Така да... Малтретирање ма на убав начин. Да. За младите тренери, мој совет е секогаш да се припојат до некој повозрастен, поискусен тренер, да ги собираат советите. Бидејќи тренерската работа е една нова кариера, сите ние некогаш не биле играчи, но како тренери, тоа е една нова етапа во спортот. И друга страна на кариерата, друга страна на медалот, и треба за да совладаат некои техники на тренерството, многу побрзо да ги попримат тие навики, техники на тренирување од постарите колеги. Ги гледаме веќе девојките во позадина. Да. Тешко ли е да се селектира добар играч, а конкретно зборуваме сега за жените? По мене не ми е веќе, 31 година сум тренер, 32 сезона почнувам, мене не ми е воопшто. Процесот е немилосрден кога ќе треба да се одлучува меѓу две девојки, три девојки. Јута спортот е таков, еден вид на гладиаторство и треба да се научат дека и во животот никој нема да ги милува. Едноставно, животот е немилосрден, спортот е немилосрден, селекцијата е таква и во секој случај девојките аскетски се однесуваат и нас ни е полесно кога тие без проблем ги совладуваат нашите задачи. Вакви совети се добродојдени. Одите со големо искуство, иако имате само 28 години. Кои се очекувањата ве накратко од она што ве очекува во наредниот период во Грција? Како што напоменав и претходно,
би сакал заедно со остатокот од стручниот штаб и првиот тренер да исполниме целта и да влеземе во првата грчка лига. Оваа година ќе имаме уште потежок пак за разлика од лани, бидејќи севкупно нивната кошарка е во голем подем, не само на репрезентативно ниво, но и на клубско. Зборуваме за услови за работа, колку се повеќе пари се вложуваат и така натаму, но сметам дека со досегашното искуство и знаење кое што го собирам, дека ќе помогнам и ќе имам и јас свој дел од својата работа како би ја исполнеле таа цел и се надевам дека главна цел моја исто така е тоа, морам да го напоменам, дека ќе фатам некој добар континуитет и ќе продолжам на клубско ниво да работам на странство, да работам во странство, извинете, а кога ќе дојде овој летен период да продолжам исто така да помагам и да бидам дел од македонските репрезентации. Благодарам на одвоеното време. Се гледаме во некоја наредна прилика, ќе имаме ни следови убави емисии, следови олимпијада на Мотава, па се надевам дека ќе бидете наши гости. Благодариме на поканата. И подобри денови се разбира за македонската кошарка. Така е. Благодарам уште еднаш.